Gospod Ufme, кога се подпишуваше договорот за пријателство со соседна Бугарија. Морам да напоменам дека ВМРО-ДПМНЕ и во минатото и другите влади во Македонија преговарале за постигнување на еден таков договор, но никој, буквално ни една влада, не се дрзнала да подпише таков договор со таква содржина, бидејќи доколку вие во договор ставите на проблемот во кој што се оспорува потеклото, коренот на вашиот јазик, договор во кој што се оспоруваат историските факти, бидат практично критериум за понатамошно ваше полноправно членство во Европската унија.